Распоредени на 4 локации, младината на Ротаракт, клубот од Кочани, полициски службеници и ученици од основните училишта од општината денеска делеа флаери на возачите за почитување на сообраќајните правила и прилагодена брзина за побезбедно учество во сообраќајот. За целта на оваа активност е што ни изјави председателот на Ротаракт клубот Андон Гушков. Денеска имаме активност поврзана со безбедноста во сообраќајот. Најтаргет група ни се малите деца, затоа сме на неколку локации околу средните и основните училишта во градот. Акцијата спроведуваме во соработка со полициската станица Кочани и се надеваме дека ќе побуди интерес и ќе придонесеме за зголемување на безбедноста и претсезг за безбедноста помеѓу најмладите категории. Ваква активност се спроведува и во останатите градови во државата, а има една единствена цел да се намалат сообраќајните несреќи кои периодов се со голем интензитет.